Здраво, еконаучници, добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот „Пингвините се секогаш суви“. Овој експеримент помага да ги препознаеме и да ги класифицираме животните според повеќе карактеристики. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: цртеж од пингвин, мрсни боички, прскалка, штипки и коноп. Најпрвин го обојуваме пингвинот сите делови со мрсните боички. Потоа закачуваме коноп во просторијата и го закачуваме цртежот. Го прскаме пингвинот со вода и забележуваме дека капките се сливаат по мрсната боичка. Од овој експеримент заклучуваме дека пингвините имаат многу пердуви што се густо набиени и заедно го покриваат целото нивно тело. Овие пердуви имаат жлезда што произведува масло, односно сало, што ги прави нивните пердуви восочни. Восокот на пердувите ја одбива ладната вода и помага да останат суви. Исто така, заклучуваме дека се создаваат погусти капки што ја одбиваат студената вода од пердувите на пингвините, поради маслото што ги прави нивните пердуви восочни. Во овој експеримент, тоа се восочните, односно мрсните боички со кои беше обоен пингвинот.